Концепцијата за основно образование на поранешната министерка Мила Царовска, која беше најавена кон крајот на 2020 година, се реализира со жестоко темпо. По предметот историја, на удар на новите образовни модели се најде и предметот по македонски јазик. Македонските 600 оделенци повеќе нема да учат за делото на светите браќа Кирил и Методи, на Климент и Наум, како и за севкупната историја и потекло на македонскиот јазик, затоа што власта реши дека тоа повеќе не е неопходно да се знае од следната учебна година. Наставничката по македонски јазик, Милка Тримчевска, вели дека на учениците ќе им биде скратено значајно знаење за мајчиниот јазик, за кое од Бирото за развој на образованието им порачале оти веројатно ќе се учи од следното седмо оделение. Но засега нема кој да ја потврди таа информација. Во делот на содржина потекло на македонскиот јазик нема да изучуваат за старословенските азбуки, за глаголицата и кирилицата, за современото македонско писмо. Значи, учениците едноставно нема да се среќаваат со тие поими и нема да можат да прават споредби со старословенската кирилица и современото кирилско писмо. Кирил и Методи се изостануваат, значи како наши дејци, просветители врз основа на што се темели всушност и нашиот јазик и нашата азбука. Реформите на поранешната министерка за образование Царовска се спроведуваат во моменти кога на политичката сцена трае жестока дебата за односите со Бугарија, како и преговорите во мешовитата македонско-бугарска историско-образовна комисија, што отвара сомнеж за вистинските намери на институциите кои ги имплементираат овие промени. Затоа зошто и како дошле до ова решение, прашавме во Бирото за развој на образованието, но таму немаше кој да одговори на пораките и повиците од Алфа ТВ. На истите прашања одговор најавија од Министерството за образование, но и оттаму не пристигна објаснување. Наставничката Тримчевска вели дека без минато нема иднина и појаснува дека овие реформи директно задираат во идентитетот на македонецот. Ако предметот историја се доведе до дното, тогаш ми се поставува едно огромно прашање каде одиме, во кој правец, кога го занемаруваме и предметот македонски јазик, односно историскиот развојниот елемент на јазикот, односно кој сме ние. Универзитетската професорка по методика на настава по македонски јазик, Гордана Алексова, која била дел од стручната работна група на Бирото за развој на образованието, за Вестникот Нова Македонија, изјави дека таа и незините колеги биле безрезервно едногласни од историјата на македонскиот јазик треба да се изучува во 600 оделение, но институциите не одлучиле според препораките на експертите. Безрезервно бевме едногласни во замислата дека учениците од 600 оделение треба да се стекнат со основни сознанија за дејноста на браката со словенски просветители. И јас бев изненадена од идејата да се поместат овие наставни содржини во следното седмо оделение. Токму учебниците за седмо оделение, во кои се очекува да се премести учебната материја, се предмет на преговори со соседна Бугарија, па по евентуалното поместување за едно оделение погоре, историјата на македонскиот јазик ќе се најде под директен оган на барањата за ревизионизам.